Carot Nabukodonosor odredi da se napravi zlaten kip visok 60 lakti i širok 6 i da ga postava dvoravnica da dura vavilonskata pokrajina. Vavilonski od car gi povika sa trapite, namesnicite, upravitelite, sovjetnicite, blagajnicite, sudijite i zakonopoznavačite i site namesnici na pokrajinite, da dojdat na svečeno otkrivanje na kipot što go podigna carot Nabukodonosor. Togaž se sobra sa trapite, namesnicite, upravitelite, sovjetnicite, rizničarite, sudijite i zakonopoznavačite i site namesnici na pokrajinskata vlast na otkrivanje to na kipot što go podigna carot Nabukodonosor i zastana pred kipot što go podigna Nabukodonosor. Toga silno izvika glasnikot: o narodi, plemiња i jazici, eve što vi se naredува во часот која ќе ги чуете звуците на рогот, на кавалот, на харфата, на китарата, на псалтирот, на гајдата и на секакви други свиралки. Паднете на земјата и поклонете му се на златниот кип што го подигна царот Навуходоносор. Кој не ќе падне на земја и не ќе се поклони веднаш, ќе биде фрлен во жарена печка. Затоа штом го слушнаа звукот на рогот, на кавалот, на харфата и на китарата, на псалтирот, на гајдата и на секакви други свиралки, паднаа на земјата сите народи, племиња и јазици, поклонувајќи му се на златниот кип што го подигна царот Навуходоносор. Тогаш дојдоа некои халдејци и ги оптужија јудејците, му рекоа на царот Навуходоносор: о, цару, жив да си довека. Ти, цару, му нареди на секој човек кој ќе ги чуе звуците на рогот, на кавалот, на харфата, на китарата, на псалтирот, на гајдата и на секакви други свиралки, да падне на земјата и да му се поклони на златниот кип, а кој не ќе падне на земјата и не ќе се поклони, да биде фрлен во вжарена печка. А еве, тука се јудејците кои што ги постави за управители на вавилонската покрајина, Седрах, Мисах и Авденаго. Тие луѓе не се покоруваа на твојата заповед, о цару, тие не им служат на твоите богови. И не му се поклонија на златниот кип што си го подигнал. Навуходоносор, јаростен и бесен, ги повика Седраха, Мисаха и Авденаго. Веднаш ги доведоа пред царот, а Навуходоносор им рече: дали е вистина Седрах, Мисах и Авденаго дека вие не им служите на моите богови и дека не му се поклонувате на златниот кип што го подигнав? Дали сте волни штом ке чуете звук на рок, на кавал, на харфа, на китара, на псалтир, на гајда и на секакви други свиралки, да паднете на земјата и да му се поклоните на кипот што го направив? Ако не му се поклоните, ќе бидете веднаш фрлени во вжарена печка. И кој е тој бог кој ќе ви избави од мојата рака? Седрах, Мисах и Авденаго му одговорија на царот Навуходоносор: не треба да те одговориме на тоа. Нашиот бог кому му служиме може да ни избави од жерената печка и од твојата рака, цару. Тој и ке не избави. Но ако тоа и неко направи, знај, о цару, ние нема да им служиме на твоите богови, ниту ке му се поклониме на кипот што си го подигнал. На тие зборови царот Навуходоносор се исполни со гнев, а лицето му се измени кон Седрах, Мисах и Авденаго. Тој нареди да се вжари печката 7 пати повеќе отколку обично и им заповеда на силните луѓе од својата војска да ги врзат Седрах, Мисах и Авденаго и да ги фрлат во печка полна со ражарен оган. И така ги врза и со наметките, со обувките и со капите ги фрлија во вжарената печка. Бидејќи царската заповед беше итна, а печката вжарена преку мера, пламенот ги уби луѓето кои ги фрлија Седрах, Мисак и Авденаго, а тројцата мажи Седрах, Мисак и Авденаго паднаа врзани во вжерената печка. Тогаш царот Навуходоносор се вчудневиди и стана бргу. Ги праша своите советници: не ги фрливме ли оние тројца мажи врзани во огнот? Тие одговорија: ги фрливме, цару. Тој рече: ама јас гледам 4 мажи одврзани шетаат по огнот и не им се случува ништо зло. Четвртиот е сличен на синот на боговите. Навуходоносор и прииде на вратата на вжарената печка и викна: Седрах, Мисак и Авденаго, слуги на Севишниот Бог, излезете и дојдете ваму. Тогаш Седрах, Мисак и Авденаго излегоа од огнот. Сатрапите, старешините, управителите и царевите советници се собраа за да ги видат тие луѓе. Огнот не им наштети на нивните тела. Косата на главата им беше неопрлена, на метките неоштетени, никаков непријатен мирис од огнот не се фати за нив. Навуходоносор викна: благословен да е Седраховиот, Мисаховиот и Авденаговиот бог,
кој го испрати својот ангел и ги избави своите слуги, оние кои се надеваа во него, та не и се покорија на царската наредба, туку побргу му ги предадоа своите тела на огнот, отколку да му служат или да му се поклонуваат на друг освен на својот Бог. И така наредувам, о народи, племиња и јазици, секој од вас кој би го похолил Седраховиот, Мисаховиот и Авденаговиот Бог ќе биде раскинат на делови, а неговата куќа ќе биде претворена во гноиште, зашто нема Бог кој би можел да спаси како овој. Тогаш царот го возвиши Седрака, Мисаха и Авденаго на високи положаи во Вавилонската покраина.